беше мат. Еве, само неколку дена по пожарот во кој изгоре куќата на Војчо Атанасов, тука имаме наши иселеници кои веднаш ја организираа оваа акција за помош. За помош. Што ќе следува понатаму, еве, каков е планот? Па планот да се продолжи да се работи, да се заврши на брзина сѐ што може. Оти ако остане така да не се почне одмах, тоа така и ќе си остане после. Да, веќе има најава од некои стоваришта да Има стоваришта, има најави, има од иселениците исто ќе донира и сѐ е организирано, и за вода, и за плочки, и за градба. Претпоставувам ќе има некој малечок објект тука за дека Да, ќе има соба, купатило ќе си има, кујничка, тие работи сѐ ќе си има, но за нормален живот да си има човек. Ако секој кој е можност може да донира, да помогне, кој со што може, може да донесе, да речеме, пари, може мебел, кревет или перална, такви работи. Кој што може, тоа нека донесе, разбираш. Кој може, нека помогне, нема што. Војка, тие два дена како се снаоѓаш? Каде спиеш? Е, па, вонка. Немаш каде? Вонка на парко. Сега ти помагаат граѓаните? Помагаат ми граѓаните, леб има, сѐ има. Ќе им се заблагодариш? Многу фала, многу фала. Кој може да помогне? Многу фала. Кој може да помогне, нека донира пари, кој што може. Еве, ти како млад човек помагаш? Да, помагам. Што друго? Тато, помагам с багерот. Општината исто треба да презема некои мерки. Дистрибуцијата исто, струја треба да се приклучи. Приклучи. Вода треба од тука да му се откара на човекот, нема вода, разбираш. Тоа сѐ да се среди, баре кога се работи ново, сѐ да се направи како што треба да се направи. Така. И ја мислам дека ќе испаднат у сусрет сите фирми и општина и сите, дека тоа не е голем објект што треба многу пари да се инвестира. Така, благодарам. И ќе биде многу брзо завршено тоа за кратко време. Благодариме да има што почесто вакви луѓе како вас, за да еве човекот да не спие Началникот помена даде помош, благодарам се од сите, нема што. Едни додиат таму од Ново Делчево, сите ми помогнаа, нема што, древ ми дадоа, сѐ ми дадоа. Са плочки требат, треба материјал, треба. Има најава, да, од стовариште. Материјал треба, од стовариште кој иска да Еуротим помогне. Најави дека ќе донира цевки, плочки. Цевки, плочки, тоа работи, а кој сака да помогне. Од стовариштето, кој иска да ми докара. Од социјалното најави 30.000 денари кој ќе заврши процедурата со личната карта. И личната карта са А исто треба лична карта да прави човекот, нема лична карта, тоа му се изворено, и личната карта, не да му се отвори сметка. Да, имаше луѓе кои бараат сметка како да донираат, но во моментот нема. Каде да ги упатиме тие луѓе? Тие луѓе ќе идеме утре со него во Делчево, ќе иде јас таму, кај ќе направиме лична карта, сметка да направи и ќе се направи таа сметка, да речеме, онда не може одма да ги земе парите, да се, ако треба некаде да се плаќа нешто, да се плаќа, разбираш. Така. За материјали таму, тие другите пари се, тие си пари на него ќе си останат, разбираш. Така, за внатрешно да се уреди после. За внатрешно да се уреди, да. После, ако треба тие пари. И така, ќе идеме утре, ќе оправиме тие работи се и И што друго? Само така, оти секој ме пита, вика дека да донирам, оти не може секој да донесе тука. Така е. У селото Не, не може, през банка парите ќе одат и готово. Така е. Оти има и од странство што иска, Кој странство испрати, да испраштат. Парите. Ама сега ќе има иселеничка средба тука во Селоград. На вторија, после Илинден првата недела? Да. И ќе донесат од тамо што ги соберат така свето, ќе донесат кои што се познава, а тие другите може да уплатат на девизна сметка, исто ќе му отвориме. За ќе испрати некој, там ќе има пари доста. Ќе отвориме книжка. Добро. И ќе биде, се ќе се среди, нема проблем. Парите през банка ќе одат през книжка. Еве машините во погон. Како што се гледа, бргу ќе му се помогне на Војчо. Па ќе се потрудиме што можеме по краток временски рок да му излеземе во сусрет на човекот, дека се временските прилики у наводници па у наш интерес. Ќе гледаме да биде колку може поекспедитивно. Мисля дека првата фаза што беше и мож најпотребна Да се расчисти. Да, да се расчисти у најкраток временски рок, мисля дека изреагираме на време. Човечки, христијански на време и така да мисля дека ќе успееме да му помогнеме на човекот. Од тука, од селото сме, срамота е, греота е, кој да е, христијански да си помагаме, така да. Кој да апелираме, кој сака, кој може. Со механизација, со градежни Па, со ствари. Ќе требат, сака, требат градежни материјали, како може, кој може, ние ќе се потрудиме, ние ќе правиме акции, финансиски средства ќе собираме. ќе се потрудиме да биде, ако може некој да му помогне на човекот, со драга волја, голема благодарност до сопствениците на градежните машини што денеска ни ги преостапија, да на некој начин сите да допринесеме тоа да биде завршено у рекорден временски рок. Поздрав до сите и гледајте Делчево 365, број еден. Едно WC, дневна соба, кревет, перална, шпорет. Тоа. Задоволен сам, те машината копа, денеска работи, се убаво, нема што. Кај да е, за месец ќе се подобри, ја мислам дека ќе Не месец, побргу. Тука бргу ќе се направи. Добро. Куќата. Е, па со Кај мислат луѓето? За 10 дена са темелето ќе турат, темелето, се за 10 дена ќе биде. Имам таму кози, с нив се расправам, козар си ода и што друго. Значи, во случај на елементарна непогода, од Центарот за социјална работа можеме да помогнеме со еднократна парична помош во висина од 30.000 денара. Плус се надевам дека ќе се обратиме и до Министерството, ќе има и плус некоја донација со цел да им се помогне, да се помогне на ова семејство.